Промовирани уште 30 нови наслови во рамки на проектот Звезди на светската книжевност кои ќе бидат достапни за македонските читатели и љубители на пишаниот збор. Пред нас е едно безвременско патување кое почнува од пред нашата ера, од книгата на песни од древна Кина, преку Божјата песна на индиските бардови и Сакунтала, преку мрачниот седен век во Финска и Русија и делата Калевала и Словото на походот и горе. Делото на персијецот Фирдуси, најубавите стихови на персиската поезија, па до современијето. Поред министерката Канчевска-Милевска, ова е еден од најкомплексните проекти во однос на книжевноста кој ќе го збогати македонскиот духовен простор и ќе овозможи пристап на македонската јавност до врвните дела од светската книжевност. Звездите на светската книжевност е еден крупен чекор во афирмирањето на Република Македонија како културна средина која длабоко ги респектира светските книжевни вредности и нивниот придонес во општиот цивилизациски развој. Но истовремено, ова едиција силно ги демонстрира и нашите заложби најдоброто од светската книжевност да им стане достапно на нашите граѓани. Во рамки на овие 30 дела опфатени се низа автори и дела од различни периоди. За промоцијата која е пред нас карактеристичен е високиот степен на разновидност на автори, но посебно на временски периоди опфатени од денешните преводи. Обсегот се протега дури и низ милениум, и па така имаме дела во кои е содржана поезијата од антиката па се до современата, до современа карибска поезија, која говори за модерната борба за еднаквост и слобода. Ова е 12-тата промоција на Звезди на светската книжевност. До сега се објавени вкупно 472 наслови од предвидените 560.